Владата планира вонредни грантови за угостителите, откако завчера беше одлучено нивната дејност да биде ставена во мирување до 20 април. Големите загуби кои оваа дејност ги трпи веќе една година, владата овој пат е со намера да ги санира дополнително. Во моментов разгледуваме неколку модели кои ќе се базираат на покривање на дел од остварените приходи во последните месеци. Секако, за споредба мораме да земеме месеци со кои би можеле да симулираме колку тие истите би направиле приходи, доколку не се случи ова затворање. Изјави Бектеши. Што точно предвидува владината помош не е прецизирано, но соодветна поддршка ќе има. На почетокот на следната недела ќе бидат објавени мерките. Согласно анализите и можностите во буџетот, ќе ги повикаме сите угостителски здруженија и комори, ќе утврдиме одреден процент на финансиска поддршка. Рече Бектеши. За угостителите помошта е неминовна, но скептици се дали ќе го добијат очекуваното. Очекувавме дека барем овој пат ќе бидеме поканети без разлика каков тип на помош одлучиле да биде. Она што е пренесено и што знаеме дека за истата се консултирани коморите, меѓутоа ние како комора не сме консултирани, ниту сме учествувале во креирањето на ваков нов сет мерки. Третиот сет мерки, факт е дека тој веќе доцни енормно многу во однос на потребите и реалноста што требаше да се направи за угостителската индустрија. Сето ова се однесува до 20 април, но доколку оваа дејност парализирана остане и по овој датум, тогаш веројатно сѐ ќе биде поинаку и во делот на помошта и во делот на очекувањата.